Денеска се отвори вториот Рамстор маркет во Штип и се наоѓа во населбата Сењак. На отворањето присуствуваа сопственикот Тајдован Адемовски, градоначалникот на општина Штип Иван Јорданов и регионални менаџери на маркетот. Адемовски пред камерите на М-Нет телевизија изјави дека освен врвно шопинг искуство, отворањето значи и нови работни места и дополнителен развој на Штип како регионален центар. Маркетот располага со над 10.000 артикли, богата понуда на свежи производи, месара, пекара и увозни брендови. Како што истакна Адемовски, новиот маркет носи вистинско освежување за сите потрошувачи. Голем број граѓани присуствуваа на отварањето и велат дека според виденото, маркетот располага со пониски цени и квалитетна услуга. Баш ми е драго денес што во присуство на ценетиот градоначалник го отвораме еден од најубавите, можеби, маркети во Штип. Се надеваме дека со понудата од нови 10.000 артикли воведуваме една нова свежина, овозможуваме вработување во Штип, што Штип го заслужува сето ова. И се надевам дека маркето и цели овај комплекс ќе биде еден од најатрактивните места, можеби, во Штип, кај што ќе може да се пазари, да се забавува и да се поминува пријатно време. Регионалниот менаџер за продажба истакна дека маркетот е со површина од над 600 квадрати и има голем број на паркинг места. Чест и задоволство ми е што го посетивте овој маркет, нашиот ново отворен 34-ти маркет во Штип. Овој маркет изобилува со неколку оддели кои ги обслужуваат, ќе ги обслужуваат потрошувачите кои ќе дојдат и ќе го посетат нашиот маркет. Една од нив е пекарата, исто така имаме месара која изобилува со сите видови на месо, деликатесниот дел, исто така овошје и зеленчук одделот, како и нашата увозна роба која ја има само кај нас во нашите Рамстор маркети. Задоволство е и чест што ни овозможија нашите сопствениците на нашата компанија, госпоѓа Даниела Адемовска и господин Ајдован Адемовски, и ни дадоа одврзани раце и безусловно ни веруваа во отварањето на овој маркет, со цел да ги задоволиме потрошувачите и да им дадеме место каде што ќе можат да се чувствуваат сигурно, безбедно, како и да си да купат одреден број на производи кои ги има во нашиот маркет. Градоначалникот на општина Штип, Иван Јорданов, рече дека со отварањето на овој маркет, Штип прераснува во регионален центар во источниот регион на Македонија со нови инвестиции. Мене ми е навистина драго што брендот Рамстор полека но сигурно влегува во Штип, на пазарот во Штип. Имаме воспоставено една одлична комуникација, соработка со господин Ајдован и во таа насока е и денешното отварање на Рамстор маркетот. Навистина за нас ќе значи многу од аспект на зголемена понуда, а претпоставувам и се надевам дека согласно понудата ќе има и зголемена потрошувачка. Штип прераснува во буквална смисла на зборот еден административен и географски центар на Источна Македонија, така да не само за штипјани, туку за многу студенти, за многу жители на околните населени места, Рамстор е вистинска понуда, така да претпоставувам и очекувам ова да продолжи со овој тренд, со зголемување на инвестициите и отварањето на работни места во нашиот град и со тоа да се подобри и квалитетот, но и услугата. Господин Ајдован, да го разгледаме овој маркет Рамстор и да се увериме во понудата и, се надевам, квалитетот. Граѓаните кои денеска го посетија маркетот пред камерите на М-Нет телевизија изјавија дека се задоволни од квалитетот и дека ова е она кое што му фалело на градот и на населбата Сењак. Па има, многу има производи кои што се интересни, а ги нема во другите продавници, тука може да ги најдете. Сега, прашање се цените, па ќе видиме. Па ова што го гледам поевтино е. Затоа што и хигиена подобра, снабденост подобра, квалитет и тоа е. Поевтини цени само. Инаку многу густи продавници има тука, али со поевтино мислам дека ќе просперира. Сега само што влезе и да пазариме нешто. Па, мислам, добро е, штом се отвара ново, се е убаво. Па треба, бога ми, поубаво е тоа. Дека ако има повеќе, ќе биде поевтино негде, негде поскапо. Свеченото отварање траеше преку целиот ден, а граѓаните имаа можност да дегустираат голем број на производи.